Комисијата за заразни болести утре ќе одлучува дали имаме услови за избори, со да само инсистира дека треба да се искористи првата можност да се организираат изборите, додека лидерот на ВМРО ДПМНЕ вели дека ќе почека лидерската средба кај председателот Пендаровски. Како би се одвивале тие брзи избори со оглед на моменталната ситуација со коронавирусот и според вас кога би требало тие да се одржат? Мислам дека важно е да имаме избори што поскоро, за да може да полека се враќаме во на ново нормално време, но секако дека е важно да комисијата излезе најпрво со своите ставови, своите видувања, да дискутираме, па да се создадат услови и да одиме на избори. Така, какви се реакциите за досегашните мерки од страна на компаниите кои беа принудени во овој период да ги затворат бизнисите, како гостителите, хотелиерите и така натаму? Јавноста слуша дека дел од нив се крајно незадоволни од економските пакети. Што ќе кажете вие на ова? Сакам да истакнам дека целосно во координација со сите засегнати страни ги носевме мерките и уредбите и тие ги менувавме согласно потребите токму на оние кои што треба да ги користат. Сметам дека сега тие се достапни, бројот на компании кои што аплицира за користење на мерките е солидно, исто така бројот на граѓани кои што аплицира за да ги искористат мерките од Агенција за вработување и Центра социјална работа е солидно, и токму затоа сметам дека ние одлично како влада се справуваме и понудата која што имаме во делот на социоекономско надминување на оваа криза навистина ќе ги даде своите резултати и ќе бидеме горди на целиот пакет кој што е донесен. Но развојно, не само што донесовме прв пакет, втор пакет, постојано сме во преговори и разговори, се со цел да ги пресретнеме сите потреби и на компаниите и на граѓаните. И токму затоа, токму за оние најпогодени кои што беа затворени со уредбите на владата или со одлуките на владата со цел заштита на јавното здравје во нашата држава, ќе може да користат и комбинирани мерки. А тоа значи дека и финансиска поддршка за компаниите, но исто така и субвенционирање на придонесите. Ово укажува дека навистина најпогодените ќе добијат и најсолидна поддршка. Податоците од Агенцијата за вработување се дека за неполн месец 8160 луѓе останале без работа во земјава. Најмногу се на возраст од 30 до 49 години. Што ќе се случи со овие луѓе понатаму и како мислите дека можеме да излеземе од целата оваа криза, бидејќи бројката очигледно ќе расте? Она кое што го гледаме сега е 8000 и тоа не е за еден месец, туку во суштина тука се пресметани одредени проекции од март и од април месец. И навистина ова укажува дека некој драстичен пат на бројот на вработени нема во државата, но секако ние како систем, како држава, како социјална држава, имаме заштитни механизми и оние работници кои што се отпуштени од работа во агенцијата може да добијат надомест во случај на невработеност од една страна, од друга страна пак компаниите се потикнати да ги задржат најголем дел од вработените за да може да ги користат мерките со последната измена на уредбата, но исто така кои што навистина нема да може ни една од овие механизми да ги искористат, ни центрите за социјална работа имаат можност да аплицираат за гарантиран минимален приход. И ово укажува дека целиот систем е функционален и дека ниту едно лице нема да остане незгрижено. И токму кон тоа се стремиме, дури и затоа ги релаксираме условите за влез во социјалниот систем, ги релаксираме условите за влез во Агенцијата за вработување, се со цел дури и оние кои што ќе бидат отпуштени заради неликвидност на компаниите да може да добијат одредена поддршка. Дали владата размислува за некакви мерки на есен, доколку се соочиме со истото сценарија, како до сега, кога голем дел од компаниите беа затворени, а работниците дома? Има ли некаква стратегија? Како и до сега, така и од сега. На дневно ниво се следи состојбата. Ова е толку динамична состојба и здравствена, и социјоекономска, што навистина не сметам дека може да сме сигурни дали и кога ќе се случи втор бран и исто така со какви економски и социјални последици ќе се соочуваме. Но, мора да сме подготвени, така. Да можеме, да, апсолутно. Како и досега покажавме одговорност и свесност на здравствениот систем, исто така и на социјоекономскиот систем, и токму затоа мерките се прилагодуваат на она кое што е потребно во даден момент за да немаме отпуштања и да ги одржиме компаниите, но исто така и ако постои одреден процент на отпуштања, да тие граѓани останат со одредена поддршка за да може да го одржат своето семејство и себе во период кога се соочуваме со ваква криза. Уште за крај последното прашање ми ве пред се ке ве прашам како граѓанин, како вие ги поминувате овие карантински денови за време на пандемијата? Па како и сите граѓани, во најголем дел работно, секако дека и има мало дете, кое што сега бара
и одредена посебна посветеност, затоа што мора да истакнам дека децата навистина може не изгледаат дека малку разбираат што се случува, но верувате многу чувствуваат и токму затоа се трудам да што помалку ова целото остави трак на неговото живење и се занимаваме со објаснување на целата ситуација со која што се соочуваме, со многу читања, но во најголем дел од времето го поминувам работно, создавајки или читајки што во светот се прави, за да можеме да го преземеме тука и да имаме што подобро справување со оваа ситуација.